7 проценти од дневниот промет отпаѓа на муштериите кои со цвеќе сакаат нивните поубави половини да им простат. Денеска, тврди Марко Насев, кој 12 години цвеќарството е негова основна егзистенција. Тука не, у центарот зимат. У центарот зимат на малиот площад, а тука не. Колку се грешни штипјани, колку купуваат за таа работа? Па некаде можда околу 7-8 посто. Од сето она од дневниот промет? Да. Во овој период, кога погледите на муштериите се насочени кон намирниците за докомплетирање на зимницата, не помал е интересот за купување на цвеќе на штипскиот пазар. Тие оти се зимзелени, зимат ги сите, не мрзат, живеат неколку години и стануваат огромни, тие се помалецки, ама наредната година стануваат како тие. Занаетот цвеќарство кај семејството Насеви има иднина. Синовите на нашиот соговорник сакаат да ја продолжат семејната традиција на одгледување и продажба на цвеќе. Син ми интересира го, оти имаме регистрирана фирма на негово име. Во меѓувреме, денешниот празничен пазарен петок за пазарџиите е солиден. Повише се за зимница бара, кој што му треба зелени патлиџани, крставички, карфиол, зелка, морков, тие работи. И тоа се многу добро денеска, дарот денеска е празник, денеска сите на пазарот и вака многу пазар многу има, пазар многу има сега. Муштериите пак се со поделени мислења. Па не е скап, нормално си е. Мислам, за мене не е скап. Скапо, ефтино за нас исто. Зашто исто? Па, и што ќе чекаме ли да ефтине? Добро е, добро, се има. Ефтин, скап? Па, и скапо и ефтино. Ние не сме уште дојдели. Ајде. А, се е убаво. Од минатиот петок како? Па, поскапо е. А кои се цените на најбараните производи од денешниот пазарен ден до 13 часот? Компир 25 денари за килограм, краставички 50, домат од 50 до 60, моркови 30, ајварска пиперка 40, карфиол 100, корнишони 25, тиква 20 и јаболка од 30 до 40 денари за килограм.